Не стивнуваат потврдите од албанските политички фактори за преговорите водени со СДСМ и Тиранската платформа, која има за цел да се реализира и да се испочитува договорот заради кој тие ја укажале нивната подршка преку коалицирање. Шефот на кабинетот на претседателот на ДУИ Али Ахмети Артан Груби во новото издание на Топ тема на Телма потврди дека тоа што било разговарано и договарано со ВМРО-ДПМНЕ не било доволно за ДУИ да ја даде подршката на ДПМНЕ, па затоа одлучиле да го пратат Груевски во политички пензија, а ВМРО-ДПМНЕ во опозиција и да побараат се што ќе ги задоволи нивните апетити, а што е представено преку Тиранската платформа или декларацијата на албанците од некого кој сака да дојде на власт и покрај се. Ние сме разговарале со ВМРО-ДПМНЕ околу сите отворени прашања кои што денеска се дебатираат и во собранието и во јавноста. Така наречената платформа. Дали имаше согласност од ВМРО-ДПМНЕ? Од првата до последната точка. Тоа што го разговаравме со ВМРО-ДПМНЕ на многу неконвенцијални преговори, затоа што немавме ни типични преговори. Се сеќавате, господинот Груевски го доби мандатот и ние 10 дена немавме ниту еден состанок. Првиот состанок кој што го имавме истовремено и со господинот Груевски, и после тоа го имавме и со господинот Заев. Значи, имавме размена на мислења околу сите отворени точки, вклучително и точките од декларацијата. Тоа што успеавме некако да дојдеме до некаков заеднички, да кажеме, производ, ако може така да го наречам, се оцени како недоволен на 29 јануари и затоа одлучивме да го испратиме Никола Груевски во политичка пензија и ВМРО-ДПМНЕ во опозиција. Дамјан Манчевски од СДСМ, изјавувајќи дека ставот на СДСМ е дека не треба да има промена на националните символи и тоа е крај на муабетот. Артан Груби успеа да го поправи во ваквото излагање и да каже дека тоа може би е крај за нив, не и за ДУИ. Ставот на СДСМ е дека не треба да има промена на националните символи. Крај на муабетот на таа тема. Но на што? Крај на муабетот за вас. Така е. Окей. Агон Ферати од Алијанса за албанците во гостување во дебатна емисија тврди дека лидерот на СДСМ Зоран Заев на потенцијалниот коалициски партнер Зијадин Села му го нудел спикерското место во собранието на Република Македонија. Според Ферати тие ќе продолжат да се залагаат за реализирање на сите барања од албанската платформа. Domethënë ju thoni që në qoftë se në qoftë do t'i ofrojë aleancës, ju nuk do të ofrojë aleancës, por nga kush refuzuar? Është refuzuar nga zoti Zjadin Sela, konkretisht. Jo, nga kush është ofruar? Nga partia që synon të bëhet mandatar. LSDM. Dhe tani, ne për këtë shkak insistojmë në ruajtjen e parimeve. Dhe ajo nuk kupton edhe të mbrojmë edhe platformën. Артан Груби, шефот на кабинетот на лидерот на ДУИ Али Ахмети и во оваа дебатна емисија, потврди дека тие имале целосна согласност со СДСМ околу употребата на албанскиот јазик и точките од албанската платформа. Нук кеми до со стандарде то дефишта ако не кркуам ко për të arritur dakordsim të plot për çështjen e gjuhës shqipe dhe deklaratën e përbashkët dhe më pastaj i dham në shkrimet. Додека пратениците на ДУИ од собраниската говорница на продолженијата на конститутивната седница ја прочитаа платформата и во медиумите гласно говорат за она што е договорено и што ќе мора да се реализира. Од СДСМ се уште официјално не откриваат што е се договорено со албанските партии за добивање на подписи за обезбедување парламентарно мнозинство, тврдејќи дека не постои платформа, туку само владина програма.